Вчера околу 14 часот избумнал пожар на влезот во тетовското село Долна Лешница. Опожарени биле околу 10.000 метри квадратни сува трева и нискостеблеста дабова шума. 2 часа подоцна, со ефикасна интервенција на тетовските пожарникари, огнената стихија била целосно локализирана. Се расветлуваат причините за избувнувањето на пожарот во Долна Лешница. Околу 19 часот пак синоќа избувнал пожар над Врбенскиот манастир во местноста Кожа. Огнот зафатил над 1500 квадратни метри нискостеблеста шума и три поголеми елки. Со интервенција на екипи од Националниот парк Маврово, пожарот бил локализиран во 21 часот. По новиот наплив на пожари, секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до граѓаните кои работат или излетнички се движат низ шумите на подрачјето да бидат крајно внимателни, да не фрлаат опушоци и неизгаснати догорчиња, но и да не палат огнови. Поради високите температури, доволно е само мала искра да пламне во голем пожар со сериозни материјални и други последици. Секторот за внатрешни работи Тетово потсетува дека предизвикувањето шумски пожари е кривично дело за кое е предвидена и затворска казна од најмалку 8 години, зависно од околностите и размерите на причинетата штета. Максимална внимателност им се советува и на сопствениците на плевни и други помошни објекти, во кои деновиве имаат складирано добиточна храна, сено, слама и слично. Потребно е на време да ја проверат исправноста на електричните инсталации во нив и да не користат лесно запаливи материјали во нивна непосредна близина, се вели во апелот од Секторот за внатрешни работи Тетово.